По повод празникот Рамазан Бајрам, градоначалникот Ратко Димитровски на верниците од исламската вероисповед им се обрати со празнична честитка. Почитувани, од мое лично име и од името на локалната самоуправа, на сите верници од исламската вероисповест во Кочани и во државата, им го честитам големиот муслимански верски празник Рамазан Бајрам. Верувам дека со заеднички заложби и меѓусебно почитување ќе умееме да ги негуваме позитивните вредности што не обединуваат во нашиот стремеж за општа благосостојба. Во чест на Рамазан Бајрам, а за поубава иднина, повикувам етничката и верската шареноликост да не зближуваат, меѓучовечкото разбирање да расте, а толеранцијата да биде мост меѓу сите граѓани во нашата општина и нашата држава. Празникот нека донесе мир во срцата, спокој во душата, радост и хармонија во домовите. Рамазан Байрамınız kutlu olsun. Честит Бајрам и сѐ најубаво. Рамазан Бајрам е државен празник, што значи дека вторник, 5 јули, е неработен ден за сите граѓани на Република Македонија.